Просечната плата СДСМ ја покачи на историски највисоко ниво од 40.000 денари или 650 евра, а во новиот мандат таа ќе достигне 1000 евра, рекоа денес на прес од СДСМ. Не само што го исполнивме изборното ветување пред граѓаните за 500 евра просечна плата, туку и го надминавме на 650 евра. Поголеми плати значат повеќе пари во џебот на граѓаните, повисок и подобар животен стандард. Затоа СДСМ и во новиот мандат во новата програма продолжува со политиките на зголемување на платите. Ќе работиме да дојдеме до над 1000 евра просечна плата и минимална плата од 600 евра. Рекоа на прес од СДСМ. Од друга страна, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски на овие констатации од СДСМ одговори. Тие условно велат така, но исто така е добро да ги потсетиме дека четврт бурек со јогурт пред неколку години беше 50 денари, а сега е 120 денари. Македонија е убедливо меѓу врвните држави кога станува збор за криминалот и корупцијата. Според просечната плата и пензија сме на дното. Според степенот на мизерија сме исто така на врвот и така натаму.